Оваа состојба се јавува кај повозрасни мажи, најчесто над 50 или 60 годишна возраст, и претставува зголемување, односно хипертрофија на аденоматозното ткиво на простатата, кое потоа ја притиснува уретрата, односно изводниот канал, и притоа се јавуваат симптоми како проблеми со мокрењето од типот на зачестени позиви за мокрење, чувство на недоизмокреност или станување во текот на ноќта по повеќе пати. Нашата интервентна процедура има за цел да го блокира крвотокот на простатата, односно парцијално да ги запушиме простатичните артерии, со што перспективно ткивото на простатата би се намалило. Интервенцијата ја изведуваме во сала за ангиографија и таа е комплетно минимално инвазивна, бидејќи пристапуваме или преку артеријата на зглобот на раката или пак преку препонската артерија, каде што правиме дупче со тенка игла од околу 1 до 2 милиметри. Една од главните предности на емболизацијата на простатичната артерија или PAE е тоа што таа претставува всушност амбулантска процедура, односно пациентот доаѓа наутро во болница и истиот после изведување на процедурата, после 1 до 2 часа е способен да си оди дома без никакви проблеми. Главните ефекти од емболизацијата на простатичната артерија настапуваат 2 до 3 недели после интервентната процедура.